Јас сум Снежана од Прилеп. Сакам да кажам едно сведоштво, кратко, кое Исус ме исцели, Татко најмил, фала ти и слава ти. Господи Исусе Христе, само Ти постоиш за мене, само Тебе те славам, во срцево мое има само за Тебе место, Татко најмил. Слези од небесата, Татко мил, влези во моево срце, исчисти сѐ што не е Твое. Напрајте сокровиште со Таткото Твој, живејте во мене, да бидиме едно тело, еден дух. Татко пресветол. Четири дена пред Божик имав висок шеќер, 17-ка. Никако не сакаше да се симни, Татко најмил, да се намали. Се молев, ми кажа молитва тихо, малце се намали, ама сепак пак се креваше. Татко пресветол, кога станав на Божик, ги кренав рацете и се молев, мил Исусе Христе, да ми се намали шеќерот, зашто не можев да издржам појќе, а немаше кој да ме однеси на лекар. Тогаш, кога дојдов кај Рубин да ми го мери шеќеро, шеќеро ми беше нормален, седумка. Фала ти, Татко најмил, слава ти, мој Исусе, само со Тебе можам сѐ. Без Тебе не сум ништо, мил Исусе Христе. Тоа сѐ да го направиме со Тебе, Татко најмил. Во Тебе верувам, на Тебе се надевам. Грешна сум, мил Исусе Христе, пред Тебе и пред небото. Се покајувам за секој грев што сум го сторила, мил Татко. Се покајувам и за предците кои грешеле, а не се покајале. Пресветол Исусе, мислам дека и светлината во очиве, мил Татко, ми дојде малце, за да можам колку да одам низ дома, Татко пресветол, да движам, мил Исусе Христе, фала ти и слава ти. Ти ме создаде, Татко најмил. Ти ми помагаш, секој ден ме накреваш, мил Исусе Христе. Верувам дека и очите ќе ми ги отвориш, Татко најмил. Твоја е светлината, мил Исусе Христе. Ќе ми дајш доволно светлина, за да можам да гледам кога има молитви, кога има сведоштва, кога има читање, Татко најмил, за Тебе, за слава Твоја, мил Исусе Христе. Сѐ сакам што е за Тебе да слушам, и песните, мил Исусе Христе, што ги пушташ од небесата, Татко најмил. Во Тебе верувам, на Тебе се надевам, Татко најмил. Само за Тебе има место во срцево мое, само Тебе те славам, само Тебе те барам. Само Ти ми требаш, мил Исусе Христе. Те сакам, Татко најмил. Ти си ми сѐ над сѐ, Татко најмил. Ти ме лекуваш, Ти ме накреваш секој ден, ме учиш, Татко најмил. Направи ме налик на Тебе. Сите да знаат дека сум Исусова ќерка, мил Исусе Христе. Употребувај ме, Татко мој, за слава Твоја, за секојдневно, да бидам вредна, да бидам работна, да работам на Твојата нива. Мил Исусе Христе, Ти сѐ праиш за нас. Фала Ти и слава Ти. Драги браќа и сестри, доближете се до Исус. Ако све болни, молете Го. Ако све радосни, слушајте ги песните од Исус создадени. Татко најмил, Ти сѐ си создал на радиото, мил Исусе Христе, и за нас. Фала Ти што ме примна во стадото Твое, Татко најмил. И немој да ме откажеш, Татко најмил, јас никогаш не се откажувам од Тебе. Допри ги до срцата, Татко најмил, тие што ме запираат, што ми прат пречки да не бидам со Тебе, мил Исусе Христе. Никогаш нема да се откажам од Тебе, Татко пресветол. Само со Тебе сум, мил Исусе Христе. Те сакам, славата е Твоја, силата е Твоја, волјата Твоја секогаш нека биди, Татко најмил. Ти си сѐ над сѐ, пресветол Исусе. Те сакам, те славам, те љубам, од земјата до небесата. Амин, до Царство Божјо небесно. Амин. Сега.